Полицијската станица Кочани поднесе кривична пријава против СЗ 46 години од Делчево поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот од месец октомври 2011 година до октомври 2014 година во својство на лице што врши работи од јавен интерес извршител, парите од реализираното извршување од задршка на плата на должникот ДМ во износ од 7.726 денари, наместо да ги уплати на сметката на доверител од комунално јавно претпријатие Водовод, противправно ги присвоил за себе.